Тоа се повеќе од 100 студиски програми на 12 факултети и на 3 академии. А конкурсот е отприлика за 5000 студенти, така да има слободни места, универзитетот ќе ги обезбеди сите оние неопходни услови кои што се за одржување на наставата и научната компонента за потребите на студентите и научниот кадар. Конкурсот е објавен на веб страницата, од страна на универзитетот ќе бидат обезбедени сите оние неопходни услови од страна на комисии, информации, студентите можат да доаѓаат и во Штип, и во Струмица, како сакаат. Можат и оние кандидати кои што се заинтересирани за студиски програми кои што не се во Струмица, да ги поднесуваат документите во Струмица.